Македонските граѓани ќе добијат пониски камати за кредитите, а повисоки камати за штедните влогови дури по влезот на земјава во Европската унија, ветуваат банкарите. Дури тогаш ќе се снижи каматната маргина, која сега е рекордни 15%. Банкарите велат дека таа е на слично ниво со земјите од регионот, но признаваат дека е далеко повисока од таа на европските земји. Така автоматски домашните банки би се откажали од делот за работувачката, која во првата половина од годинава достигна рекордни 90 милиони евра. Кога ќе стигнеме и дај Боже да стигнеме што побрзо во Европска унија, секако дека таа каматна маргина ќе се намалува, али тоа е под притисок на инвестиции и под притисок на активности на банките. Иначе ако ние работиме само на намалување на маргината без да има нови инвестиции, сакаме ли и банките да бидат во, да речам, не баш профитабилна ситуација. Профитабилни, стабилни банки се итакако битни за економијата воопшто. За разлика од банкарите, експертите се децидни дека високиот профит на домашните банки произлегува токму од каматната маргина. Банките за штедните влогови на граѓаните даваат ниски камати, а тие пари ги инвестираат во скапи кредити. Велат време е да се размислува да се регулира и каматната маргина. Фискалната власт, односно Министерството за финансии, владата и така натаму треба да обрнат посериозно внимание на трендовите во банкарството. Посебно што профитите за кои што спомнуваме се генерално најголем дел одливаат во странство. Може би треба се следи овај аспект на каматната маргина кај банките. По сигналот од Народната банка со спуштањето на основната камата, банкарите велат дека ги намалиле каматите за штедните влогови, но и за стамбените и потрошувачките кредити. А за повеќе да го кредитираат стопанството им требаат добри проекти. Има позитивен помак или движење, значи се зборува за инвестиции, се повеќе се зборува за искористување на ИПАРД програмата. Податоците пак на Народната банка покажуваат дека кој има штеди, и тоа многу, додека најголем дел од граѓаните се повеќе се задолжуваат. Така вкупните депозити достигнаа 5,7 милиарди, а вкупните кредити 5 милиарди евра.